Сакам да информирам јавноста дека синоќа, неколку минути после полноќ, во нашата установа се роди здраво женско бебенце со тежина од 3450 грама и должина од 50 сантиметри. Раѓањето беше извршено со царски рез од страна на дежурната екипа на гинеколошко-акушерското одделение. Минатата година на ова одделение, благодарение на експертизата од колегите кои што доаѓаат кај нас и се перманентно присутни од гинеколошко-акушерската клиника од Скопје, се извршени 342 раѓања, над 150 хируршки интервенции и остварени над 2500 прегледи. Со ова уште еднаш докажавме дека со добра организација може и во услови на коронавирус нашето одделение да работи непречено. Понатаму, сакам да кажам дека синоќашната новогодишна ноќ во нашата установа помина без инциденти, што значи дека нашите граѓани беа на висината на задачата и ги почитуваа мерките препишани од Министерството за здравство. Ја користам оваа прилика да од мое лично име и од име на вработените во нашата институција им ја честитам Новата година на сите наши граѓани и им посакувам многу здравје и среќа. Ви благодарам. Градоначалче, вие синоќа бевте овде и ја прегледавте ситуацијата во градот. Каква е? Така, и јас исто можам да оценам дека од страна на ОВР Кавадарци, противпожарната единица, меѓутоа еве и од Општа болница проширена дејност, дека градот беше во една завидно мирна ситуација, без инциденти, без никакви проблеми, така да еве една благодарност до граѓаните, значи веќе наликуваме на еден град кој што си ги исполнува своите задачи во делот на она што значи културно дејствие и прославување на нашите празници како што е Нова година. Денеска сме тука пред се да го честитаме новороденчето, женско бебе, како што кажа и директорот, нека е здраво и живо, да расти со семејство, да ни е беречет на годината, еве, девојчињата обично викаат дека носат поберечет на година, така да во сите погледи во општина Кавадарци, а и во целата држава да имаме успеси. Тука денеска нема да се качам до одделението да ја посетиме родилката и бебето заради ковид мерките и препораките. Во име на општина Кавадарци, во име на градоначалникот, директорот ќе го однеси. Како и вообичаено, даваме ваучер од 15.000 денари за првото новороденче, една златна бележичка и поклонче за новороденчето, така да годината ни тргне со добро. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.